Близок роднина на Станко Трајанов од Радовишка Калугерица веќе 4 години безмилосрдно му ја уништува куќата додека тој со фамилијата живее во Швајцарија. Досега Станко изброил штета од 40.000 франци, но не се знае уште колку ќе го чини самоволието на неговиот близок роднина со кого живеат во речиси ист двор. Полни 4 години нашата куќа е мета на нашиот роднина и сосед, кој безмилосно и на сите можни начини ни ја уништува куќата. Се жалат Трајанови кои живеат во Швајцарија. За овој период Трајанови се жалеле на сите институции, но крајниот епилог за нив секогаш бил ист. Откако полицијата ќе реагирала, тој на местото на злосторот се враќал уште полошо и создавал уште поголема штета. Разговаравме и со него и тој нема конкретна причина зошто го прави ова, но сепак продолжува. Немаме нерасчистени имотно-правни односи. Не сме биле во конфликт, но пеколот трае. Објаснуваат Трајанови. Освен за нивната куќа и нивниот имот, нивниот сосед е злочест и опасен и кон нив. Ни се заканува со нож, не прогонува и на секое доаѓање од Швајцарија во Калугерица, ние сме под огромен стрес. Дообјаснуваат Трајанови. Бидејќи на оваа агонија тие не гледаат крај, јавно ги повикуваат надлежните институции, полицијата, јавното обвинителство, судот, но и останатите конечно да превземат нешто за да се реши нивната ситуација. Разочарани се Трајанови. Исплашени сме за нашите животи и практично ние од Швајцарија не можеме да се вратиме и да живееме безбедно во нашата Калугерица и Македонија.